Да, продолжуваме со емисијата. Како што најавивме, Боби Бојчевски, независен синдикат на здравствени работници. Господине Бојчевски, добро дојавте. Добро ве најдов. Голема благодарност што сум гостин на вашата емисија. И добар ден на сите гледачи на ТВ24 и да имаат убав ден. Здравствените синдикати, меѓу кои вашиот, неодамна одржава серија на протести, на штрајкови, се барате подобрување на здравствениот стандард, на подобрување на условите на здравствените работници. Едно од главните барања беше решавање на договорите на неопределено време кои го имаат многу вработени во јавниот сектор. Тоа се луѓе кои со години, па некои и со децени работат, а се уште немаат решение за вработување. Да, ние веќе повеќе месеци излегувавме со протести, со наши барања, како независен синдикат на здравствените работници, административно-техничкиот персонал и техничкиот персонал. Значи, тие барања беа со покачување на плати, со решавање на статусот на нашите колеги, бенефициран работен стаж и промени на колективниот договор. Значи, веќе околу 3-4 месеца ние сме искочивме на предувачки протест, протест пред Министерство, протест пред влада на Република Македонија. Значи, да дојде до исполнување на овие барања, бидејќи здравството е донесено на маргините. Нашите колеги, здравствени работници, административци, технички персонал го живеат ден од денот. И затоа ние ќе продолжиме и не остапуваме од нашите барања. До крај да видиме што ќе се случи. Имате ли одговор некаков нов од Министерството за здравство, бидејќи колку што видовме, и самиот министр за здравство кажа дека и тој се залага за овој проблем и дека ќе побара од владата да се реши, дека сите што се на неопределено време да им се трансформира работниот однос. Значи, во понеделникот, колку што имате ви информација, јас имам таа информација, имаше една изјава од министрот, каде што сме ние како синдикат благодарни, за да се реши статусот на овие времено вработени по договор на дело и преку агенција. Бидејќи тие вработени, некои имаме под 9-10 години работа, што е случај клиничкија со клинички центар, абдоминална хирургија, дигестивна хирургија, детска хирургија, што имаме вработени по 9-10 години работа. Имаме вработени што работат до 4-5. Овие сите вработени се примени за времето на ковид кризата. Значи, сите овие вработени беа херои пред 2-3 години. Сега стана заборавено минато. Значи, ние сите се гордеевме со нив, заеднички работев. И греота, и срамота е од човечка гледна точка, од хумана гледна точка, да ги оставиме овие луѓе на улица. Значи, нивните договори се до 31 декември 2023. Од 1 јануари им завршува договорите. Што ќе се случи? Еден вакуум, каде што ќе дојде до затварање на одделенија, ќе дојде до затварање на институции поради овие работи. Овие луѓе моментално се прави професионалци. Дали во лабораторија, дали примарна здравствена заштита, дали секундарна, дали терцијална здравствена заштита. Овие луѓе се дефицит. Ние, клиниките не можат да обстојат, бидејќи во здравството, како што знаете, ние сме систем на синџир, на исклена. Каде што еден без друг не можем. Што ќе се случи од 1 јануари? Ќе затвараме клиники? Ќе затвараме одделение? До сега им се продолжуваа, ми се чини, тие договори. Да. Така, предпоставам дека доколку владата не ги реши, не им го реши проблемот да ги трансформира во редовен работен однос, дека повторно ќе им даваат договори на дело. Значи, тие се договори на 20.000 денари. Немаат ни пензиско, ни здравствено осигурување. Тие луѓе едноставно се водат под агенција за вработување, а работат. Тоа е таков договор, многу лош договор, каде што тие луѓе по 4-5 години, ако работат, не им тече пензискиот стаж. Нема здравствено осигурување. А сега најново, поради тоа што го надминале лимитот под агенцијата за вработување, дури мораат од свој собствени пари, 1800 денари, да се го платат своето здравствено осигурување. Значи, тие едноставно не се здравствено осигурани. Тие наши колеги. Се води дека во изминатата година имале приход. Имале приход на 200.000 денари. Да, да. Со овие плати што ги взимаат од 20.000 денари. И уште еднаш капелирам до министерот, бидејќи министерот е здравствен работник, потекнува здравството. Утре пак ќе се врати, ќе го облече белиот мант. Да им се помогне на овие луѓе. Овие луѓе не заслужуваат на 1 јануари да останат на улица. Овие луѓе беа херои, а сега стана заборавено минато. Уште еднаш капел, и го подржуваме министерот, на овие 2400 вработени се на ниво на Република Македонија, а во градот Скопје се 241. Тоа е мала бројка.
minorna brojka koja što može da se reši za 24 sata. Znači, zbrojame za 2400 vrabotene po cijela Makedonija, da, da, da. Koji treba da se prima samo u redovan rabotan odnos, to jest na sjegašnata plata koja je pod minimalna, da se razbireme, da. Pretpostavljam deka bi im stanala toga još barem minimalna, jednostavno samo da počnem vlada da im plake pridonese. To je razlika. Da, to je. Znači oni se imaju opredeljeno rabotno vrijeme koje što je na 3-4 mjeseca. A potrebno da se napravi na transformacija na neopredeljeno i da im se doplati penzijsko i zdravstveno to osiguranje. Okolo 4-5 tiljadi denara. A oni se ta plata od 20 tiljadi denara. Oni u tri koja će se zaposlati, početna ta plata u zdravstvo je kako su sredno medicinsko učilište okolo 21. Minimalna ta plata. Dobro, kako je možno, evo, kako je možno i тие луѓе кои работат во здравство и во јавен сектор, значи, да взимаат под минимална плата. И тоа е навистина, како е можно? Значи, тоа е проблем во државата. Тоа е проблем во институциите. Тоа е проблем во трудовама, инспекцијата за трудова инспекција. Значи, тоа треба да се провери. Тие луѓе не треба да се остават под минималец. Едноставно, тие луѓе се донесени на маргините. Но не само и они. И здравствените работници кои што имаат договорено неопределено работно време, медицинска сестра со средно образование взима 20 со новото покачување од 10% е бруто, 7 околу 6-7% е нето. 26-27 милијади денари. И тоа е под просечната плата во Република Македонија, просечната беше околу 35 милијади денари, како што знам. Како да преживее таа жена? Како да преживе тој здравствен работник, административен работник, технички персонал и возач во итна медицинска помош? Тоа е да, нонсенс. Ке зборуваме за тие случаи, еве, уште да се задржиме за овие неопределени, добивме информации и пред това емисија, дека имаме цели одели на клиники кои немаат нито еден редовно вработен. Имаме луѓе кои по 10-15 години работат без договори за времено, за неопределено. Да, неопределено. Трансформација што е. Вработување. Значи, ова што го зборуваме, им доцнати овие плати по неколку месеци, значи што ги добиваат. Значи, имаме на вистина абсурдна ситуација. Ситуацијата е таква, што може само да биде ова наша држава. Значи, имаме луѓе со многу години. Тие луѓе се останати во овој здравствен систем работат, бидејќи знаете и самите наде што последно умира. Останати се по 9, 10 и више и повеќе години со тоа што со таа цела утре ќе ме запостат. А тие луѓе почнале кога имале пример 25-30 години со тој договор на дел. Сега тие луѓе направиле 45-50 години. Кај ќе ги запостат тие медицински сестри? Кај ќе ги запостат тие административци? Кај ќе ги запостат тој технички персонал? Последната надеж им е срамот и греота. Уште еднаш кога ни кажу, од не е хумано да ги оставиме овие луѓе. Имаме таков пример, ви напоменав на почеток, дигестивна хирургија, абдоминална хирургија, детска хирургија. Значи имаме луѓе вработени од клинички центар кои што се по договор повеќе години, не само 4-5 години, на 9-10 години, 12 како што реков. Потребно е да се реши статусот на овие луѓе. Бројката не е голема, државата може, има пари. А знаеме дека и министерот е човек кој што сака да им помогне на своите колеги. Добро, зошто тогаш државата го прави тоа? Ако се работи за една мала разлика каде што само треба да им се доплатат придонесите, зошто тогаш со децении ги остава овие луѓе вака? Значи, или тие луѓе се гласачка машина, ги користат за избори, или тие луѓе се влезени, заборавени од страна на државата, заборавени од директорите, бидејќи на годишно ниво, секој менеджерски тим, потребно е да пушти барање до Министерството за здравство за вработување на луѓе кои што веќе повеќе деценијски работат во тие фирми. Дали се заборавени од менеджерскиот тим? Дали се заборавени од некој друг? Значи, тука е грешката на самиот менеджерски тим на клиниките или возрастените домови. Значи, ние сите имаме годишен прилив колку имаме вработени, колку имаме договор на дел. И потребно е на годишно ниво да се пушти едно писмо до Министерство за здравство со финансиски извеште за трансформација на тие работни места или да се пушти конкурс за вработување на тие луѓе. Тоа го бараме ние, да се запослат овие луѓе. Да, добро, во однос на генерално на платите во здравството, па кога зборува Министерството за здравство, министрите тие па велат дека состојбата не е воопшто толку лоша, дека платите се покачени
неколку пати. Секогаш се потенцираат платите на специјалисти на клиниките, кои се почетна плата е 60.000 денари, но потоа со сите додатоци достигнува над 100.000 денари, така велат од Министерството за здравство, велат дека платите се доста покачени во изминатите години. Значи, ето е проблемот каде што ние гледаат едната страна. Значи, колективните договори, ние тоа што го бараме, да имаме унифициран колективен договор. Почетната плата на доктор, специјалист во здравствен дом Скопје е 45.000 денари. Додека почетната плата на доктор во клинички центар, и кажам почетна плата, без дежурства, без неделни дежурства и така натам, околу 60.000 денари. Значи, и тука е направена грешката. Учели исти факултет, завршувале исто школу, е се овој на клинички центар, ќе зима поголема плата, а овој работи во здравствен дом Скопје. А работните обврски и пациентите скоро им се исти. Плюс што ја има дежурства и каде што на клинички центар можеш понатаму да се усовршуваш на, да, за новите методи на лекување. И тоа го нема во здравствените домови. Тоа е проблема. Треба една унифицирана плата на почетник, доктор, специјалист од 60.000 денари. Почетник, доктор во примарна здравствена заштита од 40-50. На медицинска сестра, како што е на, по клиничките центри, од, со средно образование, почетна плата да биде од 30.000 денари. Значи, пак, со тие пари ќе може да го преживат место, дали сестрите, дали докторите, дали административците што работат. Тоа ние го бараме. Унифицирана плата. Еден колективен договор со кој што сите ќе бидеме задоволни. Сите здравствени работници. Имаш обвинувања, особено кога беше министр Винко Филипче, дека тој, тогаш кога се правеа најмногу тие промени на плати, на коефициенти, дека тој го фаворизира клиничкиот центар, многу терцијарното здравство, дека таму му е ставен приоритет. Значи, кој министер од каде доаѓа, таму се го форсира. Ние сме здравствен дом, здравствените домови се примарна и секундарна здравствена заштита, а додека клиниките се терцијална здравствена заштита. Секој од кај што доаѓа се гледа своите луѓе да се ги да им се завршат работите на своите вработени, на своите колеги. Но затоа ние сме тука да апелираме и за примарната и секундарната здравствена заштита. Едноставно, грешката на министрите е што се форсира терцијалната здравствена заштита. И што се случува сега во момент? Идете сега на клиника и таму цела Македонија. Дали од Гевгелија, од Гостивар, од Тето. Сите одат за една колика абдоминали, болки во стомакот, за една ехо, се чека по 4-5 саат. Што треба да се направи како министер, како министерство? Да се направи да здравствените домови, секундарната здравствена заштита, специјалистичката служба, стане еден вид на диагностички центар. Да нема потреба да се губи времето на клиничките центри, да се развие секундарната здравствена заштита. Бидејќи имаме здравствените домови на Скопје располагаат со поликлиники од на цела територија на Република Македонија. А не да ги затвараме ние специјалистичките ординации поради немање на доктори. Значи ние треба да отвориме на секоја поликлиника сите специјални дејности. Се со цел да граѓанинот кој што живе во таа општина, во тоа населено место, си напри ехо преглед, си напри рентгенографија, си ги напри сите испитувања. Нема потреба ја да чекам од Гевгелија или од Гостивар да чекам по 5 саата на клинички центар да направиме една ехо на абдомен. Да, но имаше еден таков обид во минатото да се направи и од минатите влади да се направи на таква реорганизација каде што тие здравствени патеки би се подобриле ова што го зборувате вие, значи прво да се исцрпат матичните лекари, така па потоа амбулантите, секундарното здравство, па дури доколку навистина има потреба да се оди на клиника, но се соочуваме со проблем да во внатрешноста особено да нема доволно лекари, да нема специјалисти, да нема да не работат апаратите за диагностика, едноставно луѓето се повторно приморани да доаѓаат во Скопје. Зошто не функционира секундарното здравство во внатрешноста? Значи, исто тоа го читаме во денешните портали, се затвараат одделенија Битола, Ресен, Прилеп, не знам каде. Да, нема, значи, педиатри, нема гинеколози. Нема... Значи, тука ја грешката гледам во самото менаджирање на Министерството на здравство. Зашто? Парем, еднаш месечно де се има стручен колегиум меѓу директорите, меѓу министерот. Значи, секој и секој специјалист, секој доктор, чиме доктор, тој е хуман човек, сака да помогне и сака да работи. Ако нема во пример во поликлиники во Драчево или поликлиника некоја друга низ Македонија, доктор интернист, доктор педијатар.
не ли може да се договори тој директор на таа здравствена институција со педиатриската служба, клиника за педиатрија? Пример, ми треба 5 доктори да работат додека не завршат нашите луѓе со специализација. Секој доктор би се нафатил, но за тоа треба да се плати, да му се плати работното време, да му се плати вишок сат и да му се плати патувањето. Ја не знам кој не би доктор прифатил да работи во Битола, пример, една недела, две недели, се со цел да им се помогне на тие луѓе. За да не мора битолчанецот да доаѓа до Скопје за да чека 4-5 сата на клинички центар. А исто така, грешката е се во менеджирањето. Само со добра соработка, менеджирање со директорите, со министерот, тоа е нивната работа. Би немало овакви проблеми, ви гарантирам. И сите проблеми да се изнесат, не работи стетоскоп, не работи ехо апаратот. Значи, потребно е едно сервисирање на тие апарати. Годишно сервисирање се прави, месечно сервисирање. И за се потребно е да се извести и Министерството за здравство со цел да има еден диалог меѓу нив. Изгледа нема диалог, затоа се случува ова. Да, имавме случај на пример во Охрид каде што во текот на целата летна сезона немаше педијатар, подеа луѓето во Струга. Навистина апсурдни ситуации. Ама кај грешката? Тоа да, е диалогот со гинеколози на југот исто така е одамна. Зашто здравствен дом Охрид или клинички центар Охрид не бара побарување до педиатриска клиника, до пелодромни заболувања коз. Секој има ли пушти доктор? Има ли па во Скопје доволно кадра по тоа да оди? Значи, моментално, ние имаме специалистички ординации кои што поради дефицит на кадар, да се разбереме, голем број докториве, општеве доктори во примарна здравствена заштита и голем број на специалисти специализираат тука и ја напуштаат државата. Ние моментално имаме дефицит на здравствен кадар, на административен кадар, технички персонален кадар. И имаме некои клиники што немаме такви специјалности и мора да се затвараат. Мора да се стави клучна рака, каде што тој пациент кој што живее, пример во Ѓорче Петров, треба да патува до Битпазар или до Јане Саднански за да направи обично ехо на абдомен или некоја друга што е потребна работа. Има, но потребно е диалог. Само со диалог се решаваат работи. Потребна е меѓусебна соработка на здравствен дом, клинички центар и тие оделени. Секој доктор, ако му се понуди, и секој сака да за сработеното да си земе толку колку што му следува, мора да има. И секој би прифатил да работи, дали во Ѓорче, дали во да бидеме едни амбуланти на клинички центар, кога е потребно и тоа, да помага клинички центар, бидејќи тоа е се, на, ако немаме ние специалистичка ординација, тоа е на штета на граѓаните што живеат во таа околина. А секој сака да се помогне на непосредните корисници на здравствена заштита. Да, но имаме во исто време, додека зборуваме еве за ова, за дефицит на кадар, за разни проблеми кои тоа го оневозможуваат, имаме цветање на приватното здравство, на приватните клиники, на приватните болници, на приватните ординации. Се разбира, не зборувам за оние кои се во рамки на здравствените центри, туку на оние што се надвор. Како да постои некаква политика која може би е намерна, може би ненамерна, да се цело време да се ослабува јавното здравство на сметка на приватното, каде што знаеме дека дебело се наплатуваат услугите. Значи, единствениот проблем, како што напоменав, не само оден е во странство. Приватните клиники зема голем број специалистите, каде што им даваат еновна добра плата и секој би прифатил да работи там. Добри услови за работа. Значи, пак грешката ја гледам во тоа менеджирање, пак грешката ја гледам во тоа. Значи, треба да се задоволат докторите во државните здравствени установи, да бидат задоволни со плата, за да можат да преживат и тие доктори би останали да работат и понатаму во тие институции, а не би отишле во приватни клиники. Бидејќи сите знаеме, приватните клиники нудат услуги, но тие услуги коштаат. А кој може да си приушти? Кој може? Тоа може да си го приушти само функционерите, елитата во оваа држава и некои бизнисмени. А обичниот граѓанин кој што доаѓа по здравствените установи, тоа не може да си го приушти. Еден преглед да го плаќа по 6.000 до 10.000 денари обична лабораторија, кој што во државната да дојде во здравствена институција, кој што е на државно ниво, тоа ќе окошта само 170 денари партиципација. Има уште една анализа, тоа е за функционирањето на... Сега малку ќе се префрлиме еве на клиничкиот центар. Има најавено министерот реорганизација, ќе зборуваме за тоа, но сакам прво друго да ја прашам.
Во однос на функционирањето на економските директори, нешто што оддамна е најавено дека треба да се укине, дека треба да прекине та улога нивна во здравствениот систем, но се уште постојат, обстојуваат. Јас, например, имам разговарано со некои професори кои делуваат во јавното здравство, тие велат дека правиле анализи кои велат дека економските директори за од кога постојат 10 години, не знам колку се, 12... 2007. 7. Да. Значи, дека тие имаат буквално изедено, онака, народски кажано, еден цел клинички центар, платите кои им се даваат на нив, но гледаме дека тоа се уште обстојува. Значи, улога која е тотално непотребна според многумина се работи за луѓе кои се назначени партиски, кои ништо не прават на клиниките, а може би, како што е во случајот на онкологија, па дури и прават нешто што обвинителството го испитува, значи и криминални действија, а гледаме дека таа пракса се уште никој не ја прекинува. Значи, за да има поголема контрола на работењето на клинички центар, 2007 година се донесе закон да имам економски и медицински директор. Целта беше, бидејќи клинички центар тогаш беше околу 20 милиона евра во долгови. Имавме еден директор и имавме раководители, управници на одделенија. На тоа се донесе законот за во секоја клиника да се одвои клиника, да се донесе да секоја клиника има економски и медицински директор. Се со цел поголема контрола на тендерите, с поголема контрола на вработените и така нато. Но тоа се види дека е погрешно. Тие дупли директори, како што ги нарекуваме, се медицинските се 33, економските се 33, 66 директори. Рачунайте, во тие 66 директори имаме и управни одбори на сите 33 клиники, кај што бројат најмалку се околу 250 души на цела клиника. Значи, тоа кошта. Тоа кошта медицински кадар, тоа кошта вработување, тоа кошта лекови, тоа кошта празни аптеки. Затоа, нашето мислење, се уведе грешката и тоа треба подхитно да се укине. Едноставно да се врати е со еден директор, ако треба неки уме 20 директори и економски и медицински, ама на ниво на клинички центар. Бидејќи видовме дека со оваа реализација заеднички служби отиде у минус 20 милиони евра, колку што беше цел клинички центар 2007 година. Да. Се виде грешката, се уведе грешка и не измислуваме топла вода, се враќаме. Значи да се се е со цел за да имаме поголем буџет во фондот за здравство, за да имаме поголем број на купување на лекови што се потребни за пациентите, а да не останеме како што се случува типот на онкологија со пациентите со диабетис, да нема лекови, да нема ленти, да нема едноставно да немам ампуларни терапии. Тоа е тоа. Како што вие велите, се уведе грешката, но за жал тие грешки секогаш ги плаќаат граѓаните од свој джеп. Тоа е, да. Ти ги платат и овој пат. Во однос на еве министерот меѓути сега најавува реорганизација, повторно спојување на клинички центар во еден клинички. Во еден тоа требаше да биде направено од 1 јануари, но повторно се одложува за да биде направено после избори. Ќе видиме дали ќе се реализира конечно, но еве претпоставувам и според ова што го кажавте дека тоа треба да се направи. Значи јас сум 33 години во здравство, сум почнал од најниско да сум стигнал до нека. И ви кажувам, подхитно тоа треба да се направи. Се виде грешката, се увиде грешката. Дека нема контрола на буџет, нема контрола на пари, нема контрола на лекови. Подхитно треба да се врати старата шема. Што беше? Еден клинички центар, нека има и 20 директори, што ќе се води економијата и медицинскиот директор. Но моја препорака и препорака на голем број други граѓани и ние како независен синдикат е за еден клинички центар и за тие работи има подршка од нас. Да ве прашам во поглед на функционирањето на синдикатите во здравството. Еве јас кој да речеме еден период следев и стрикно здравство, сега го следам онака по генерално, веќе по временски период можам да направам еден пресек. Интересно е што еве синдикатите различно функционираат во различен временски период. Некогаш се погласни едни синдикати, некогаш други. Еве сега гледаме дека вашиот синдикат некако во последно време дојде повеќе во израз. Во минатото не беше толку, да речеме, активен. Да. Поактивен беше синдикатот на клиничкиот центар. Сега гледаме дека тој синдикат, може би таму имаме и промена на председателот после смртта на доктор Беговиќ. Некако тој е сега по-пасивен. Оној што е гранковиот генерално е државниот синдикат. Пасивен, да речеме. Да. Така да
Зошто е здравствените синдикати така функционираат? Значи, дека не сфатиме, ние што сме представници на синдикатот, дека ние сме тука, не сме за функција, за фотелја или за ништо друго. Ние сме едноставно гласот на вработените, здравствени работници, административно-технички персонал и технички персонал. И ние треба да се бориме за нив. До сега 30 години не памтам да ниеде од овие синдикати, некој како нас, излегол на протести и едноставно се ги бара барањата за подобри услови, за еден достоинствен живот на луѓето кои што работат во здравствениот сектор. Бидејќи луѓето во здравствениот сектор се хумани луѓе, луѓе патриоти кои работат за минимални плати, каде што не можат месец да го преживат, и ние едноставно, не можеки да го слушаме крикот на сестрите, на административците, излеговме со нашите бари. Се со цел за да им ги подобриме условите на работа, за да им го подобриме животот, за да имате еден достоинствен живот. Додека другиве синдикати, ги има околу 4 месечини на број се во здравството, не знам што се случва. Државниот синдикат ССМ, едноставно, требаше да ни помогне, на за други работи да ни помогне, бареме за овие времено вработени колеги. Ти не се колеги, луѓе, дај да помогне. И стојат клинички центар. А не да се пуштаат пораки, ние која правиме протести на вработените, забранете им излегување или ке им ги, ке нема дневница тој ден. Тоа не е човечно. Ние не сме тука за едноставно за нас. Јас тука излегувам за да се запознае нашите гледачи што се на ТВ 24, животот на здравствените работници. Значи, здравствените работници и сите вработените во здравство се донесени на маргинизирана состојба. На последната, поскалило. Добро, но е, повторно прашањето е, значи, гледаме дека синдикатите функционираат различно. Еве да парафразирам, има ли политизација во работата на синдикатите? Има ли политичко влијание? Значи, од наша страна, како јас, како синдикат, ние позади нас никој не сте. Ние сами идеме, се бориме. Да стоеше некоја политичка странка, ке имаше 500 илјади души на протести, ке имаше 5 до 10 илјади луѓе, така ли? А додека за другите синдикати, особено државниот синдикат, кој се којаш во корелација со власта. Значи, ние баравме помош. Јас пред да ги направам овие протести, го барав и председателот на клинички центар, го барав и председателот на сојузот на синдикати, на државниот синдикат. Едноставно, баравме сите заедно да излеземе. Но тоа не се случи. И на крај излегуваме сами. И обстојуваме сами, бидејќи ние вистински и искрено се бориме за овие луѓе во здравствениот сектор. Не бараме ни функции, ни плати. Бараме едноставно да се чуе гласот на здравствените работници, на луѓето во здравствениот сектор. Што се случува со синдикатот на клиничкиот центар? Како што кажав, беше првно најактивен, сега имаме тамо друг претсател. Зошто одеднаш не слушаме ништо? Изгледа се задоволни. Од платите задоволни се, од месечните примања. И мене не ми е јасно. Што се случува со тој синдикат? Значи, јас едноставно би ве замолил да имаме ТВ дуели, да дојде и клинички центар, ние као не за сите синдикати, да се решат овие работи. Да, ќе го организираме. Тоа се разбира. Ајде уште малку да видиме пред крајот за конкретни проблеми. Имаме проблеми со службата за брза помош, за колкава плата работат тие, и тие се од синдикатот, и они барат повисоки плати. Имаше еден протест на возачите на брза помош пред некој месец беше, кога тие кажаа некои работи кои навистина се, баре мене, еве, ме зачуди и јавноста, каде што кажаа дека тие се и казнувани од полицијата, не знам ако возат брзо, ако поминуваат на црвено, што навистина ми беше мене чудно, изненадувачки, но тие тврдат дека е така, сега не знам. Значи, но секако се жалат и за стандардот, за платите. Секе ви кажам, изворно, платата на возач без тоа работно, предходно колку што работел, колку години без надоместок, за околу 27.000 денари. Со неделни дежурства, со саботни, со 24-ка, стига до 30. До 32.000. Сега со овие нови покачување што бе. Со 32.000 плата. Како живот имат он? Под стрес. И исто така и доктора што работи там. Медицинската сестра. Значи, потребно е во оваа држава да се обрне внимание на овие луѓе, бидејќи тие луѓе исто работат за една минимална подпросечна плата во Република Македонија. Бидејќи брзата помош, ние сме, здравството е стоп на државата, судството, полицијата, а за ова заказнување, искрено не знам. Значи,
До сега, ако има пуштено рото светло или сирена, не верувам да ниједен полицајец во држава го казни возачот на итна медицинска помош. Бидејќи со уклучување на рото светлото и сигнализацијата, тој оди негде за да спаси некој живот, за да спаси некој човек. Да, и мене ме беше тоа изнадувачки, на вистина, да велам дека... Може некаде во некои помали места... Знам дека и по закон дека имаат право нели ротација да возат. Кога има пуштена сигнализација, рото светло, нема полицајец од држава што може да казни некој таков возач, бидејќи тој едноставно не го пушта тоа рото светло, така му текна. Иде да се бори за некој за живот. Да. Исто да напоменам, ние се бараме бенефициран статус на вработените во ренген институти, радиолошките кабинети, бидејќи тие се подложени на 6-часовно ионизирачко зрачење. Сеат. Значи, на тие луѓе немаат бенефициран работен стаж. Рачувајте во текот на денот, под тоа ионизирачко зрачење се подложени, се зрачат и така натаму. А кој е мотивот на него да работи? Затоа ќе немаме ни кадар понатаму на тие одели. Бенефициран стаж на сите тие вработени. Вработени во психијатриски клиник, работаат со специјални случаи, и вработени на сестри, доктори во карил, анестези. Исто. Нивниот живот е стресен, нивната работно место е стресно. Секој дневно со различни случаи се работат и потребно е на тие луѓе да им се даде некој мотив, некоја бенефиција, што ќе работам тука за да можам во покасните години да имам еден нормален живот без стрес и со една плата за да можам да го доживам животот. Да, и за крај, ќе има ли К-15? Па нас ни дадоа една К-15, ние како здравствен дом и клинички центар, гледам, добивме К-15 по 10.000 денари. Тоа беше вчера, додека некој здравствени установи уште го нема. Еве денеска ми се јави председателката на 8 септември, срамот е 8 септември. Втора болница, клиничка болница во Македонија, уште да не има префрлен К-15. Значи, ни дадоа К-15 од 10.000 денари. Со тие 10.000 денари не можеме патики да им купиме на децата. Тоа е минорно и понижувачки за сите вработени во здравството. Но тоа е тоа. Значи, оваа држава потребна е да си функционер. Никаде во светот го нема ова. Да во државата функционерите живеат убаво, додека народот гладува, излегува на улица, си бара достоинствен живот. Уште не ми е јасно во која држава функционерите взимаат по 2-3 илјади, 4 илјади плата, а работникот взима 300-400 евра плата. Не е. Да. Добро, господине Бојжевски, ви благодарам за ова интервју и како што кажавте и вие, Во идниот период ќе се обидеме да организираме на дебата на здравствените синдикати, па да ги сочиме фактично. Значи, јас секојаш ви ставам на располагање. Се разбере министр за здравство, ако сакате да дојде. Значи, секојаш ви ставам на располагање со аргументи и со факти. Тука сум, 24/7 за сите телевизии, бидејќи вие, сите медиуми, и вие како новинари, секогаш излегувавте во пресрет на нас. Вие сте единствениот сојузник за достоинствен живот на вработените во здравството. Уште еднаш голем респект спрема вас и голема благодарност до сите медиуми и до сите новинари. Ви благодарам уште еднаш. Почетувани, ова беше Боби Бојчевски и со ова го завршуваме ова студио 10, де ви благодариме на вниманието и на довербата. Останете со програмата на телевизија 24.